Само со една слика се опишува тешката животна приказна на братот и сестрата Гордана и Зорана од Струмичка Вилјуса. Бедотија, болест, беспомошност, од кои нема крај. Тешки зборови, но уште потешка судбина. Гордана буквално преживува. 4 години е неподвижна. Нејзиниот животен век започнал со нејзината ментална попреченост. За да биде уште потешко, пред 4 години преживува срцев, но и мозочен удар. Па така се врзува немоќна за кревет. Но за жал, во нехумани услови, нема елементарна хигиена, а лекови и помагала за неа како и да не постојат на овој свет. Тука е брат и, невработен е и очаен. Вели: „Не можам да ја оставам сама, онолку колку што можам и помагам.“ Со болест и самиот се бори. На постеля, неподвижна лежа. Добро. А финансиска помош нема? Нема. Нега имаше поднесено до кај? Имаше, она зима, се да кажеме, до годината, после годината има и повеќе месеци што не зима. Добро. Имате поднесено барање? Има поднесено, да, има. Ти некакви примања имаш? Ништо немам. Не. Брат е неупатен и неук во административните постапки, но по истекот на важењето за нега на трето лице остануваат без нив. Па така, буквално преживуваат половина година без ниту еден денар. Со наша, чисто да кажем, од која она укина, како правиме, не, ние, значи, треба да се ние снаоѓаме, така ли? Да. И тај човек ние треба да го гледаме. Штом не, нели, дават, ти треба да тераш чере. Ти вработен си? Не вработен. Како успевате да се снајдете? Да набавите лекарства, па дури и помагала за... А, ви, са, ние со това, јас и просто, јас сум ударен. Ако дојде до питана од сообраќајка. Од моторот, това и повеќе има години. Како е, да речеме, сестрата моето, јас го оставијќи. Не се тера со това да се направи така пари, без пари не се прави ништо. Денес стапивме во контакт со Центарот за социјални грижи од Струмица, откаде не информираат дека пред неколку месеци некои соселани на Гордана се заинтересирале за продолжување на паричниот надоместок. Барањето било на разгледување во Скопје кај второстепена комисија. Одобрени се парични средства, но за 6 месеци. Гордана ќе мора повторно да оди на контролен преглед. Ланецот продолжува на комисија за оценка за работоспособност, па се до моментот на одобрување на нови финансии за Гордана.